Традицијата на веселичарските огнови и масовни собири на граѓаните заради празнување на православната Нова година продолжија и годинава, и покрај препораките дека не се во склад со обичаите кои ги негува црквата. Во речиси сите населени места и мала граѓаните се собираа во традиционална трпеза, на која меѓу другото се служи топла ракија и вино, а се мези туршија, пифтија и други традиционални јадења подготвени за празникот. Тој прославуваме Стара Нова година. Оваа традиција тука е многу години. Јас, откако дојдов тука како жител, ја го затекнав ова прославување. Се прославува секоја година на 13 вечерта и две години бевме во пауза поради коронавирусот. Оваа година повторно го обновуваме и наставуваме натаму. Организацијата иде паричката. Оваа година кој ќе се падне, другата година кумо ја организира работата со помош од нашето месно население тука. Тоа собираме средства, купуваме вино, пиво, ракијата претежно си од дома донесеме, а другото купуваме и славиме. Неизбежна за вакви празнувања е музиката со песни и оро од овдешното поднебје. При тоа се делат лепчиња за здравје со паричка во едното од нив, кое на среќникот му го доделува кумството за наредното празнување. Празнувањето на Свети Васили Велики, односно Василица, трае до доцна во ноќта, а групи составени од млади верници со музика одат од куќа до куќа, каде домаќините ги даруваат со тоа што го имаат дома и со пари, со уверување и желби, годината да биде богата и успешна и да им донесе здравје и среќа на сите.